Имате големо искуство, најквалификувана сте. Тазе сте мажена, без деца. Значи ќе раѓате? Па да. Фала, ама нас ни треба некој што не планира деца наскоро. Проверете го Волтаров, изгледа кај краде, пријам. Ako je uobičajeno, ne znači da je pravedno. Tri pa ti meri, jednaš seči, no nikogaš ne diskriminiraj. Lokalna samouprava Kumanove protiv rodova, etnička, verska i socijalna diskriminacija. Najdobar primjer za naša rabota je голем процент на припадници на другиот пол на раководни функции во јавните установи, јавните предпријатија и раководните функции локалната самоуправа. Најголем процент на социјални трансфери во Република Македонија, добар етнички соживот и интеркултуролошката толеранција и разбирање.